Регионални вести за последниот ден од работната недела. Променливото време причина за вирози и настинки. Лекарите порачуваат соодветно облекување, соодветна исхрана и повеќе течности за подобро здравје. Променливата надворешна температура во овој период од годината е причина за појава на вирози. Според лекарите, временските услови често знаат да излажат, па оттаму и несоодветното облекување, кое лесно доведува до настинка и појава на незините симптоми. Доколку болеста не се повлекува, туку напредува, а температурата не се намалува, неизбежно е одењето на доктор. Нормално дека секои промени што се случуваат во природата и временските прилики кои се променливи, ние сме сведоци на последните години дека имаме многу осцилации на времето во тек на деновите и во тек на самиот ден, секако дека тоа влијае врз целокупното здравје на населението и поготово на оние поранливи групи што ние во континуитет секогаш ги споменуваме, како што се најмалите и возрастните оние со хронични заболувања. Најчесто во овој временски период имаме појава на вирози, временски, оно есенски вирози кои ни се појавуваат, и тоа кај целото население, независно која возрастна група е тоа. Значи, имаме и некои пропратени со алергиски реакции, пациентите доаѓаат со кашлица, доаѓаат со температура, со кивање, со гушоболка, течење на носот. Овие се симптомите кои ги препратат овие денови заради нормално овие временски прилики, бидејќи не можеби да се прилагодиме и со нашата облека секојдневна која ја облекуваме. Значи, во раните утрински часови имаме свежо време, температурите се до нула, после во тек на денот стигнува дури до 20 на степени, тогаш па не ни треба тоа облека што имаме врз нас, се потиме и така да полесно доаѓа до да се разболи едниот нечи организам и појавата на сезонските вирози и да речем грип до сега не дека сме имале некој случај, бидејќи ние сме дозните и да ги пријавиме во Центар за јавно здравје, но временски овие вирози, есенски, веќе ни почнале и ни тропат на вратите. Доколку станува збор за вирусно заболување, терапијата е симптоматска, додека за заболувањата со бактериолошка етиологија лекарите препорачуваат соодветна антибиотска терапија. Се знае заштита, нали, нормално да се консумираат што повеќе течности, да се консумира овошче, да се консумира зеленчук, кое го има во изобилство, при појава на некоја лесна температура, нормално да се земат антипиретици. Ако веќе гледа дека за 2-3 дена симптомите не стивнуваат, имаме состојбата се влошува, влошување на самата состојба и клиничка слика, тогаш нормално ќе се јават кај нивните матични лекари, биле тоа за деца или за возрастни, за понатамошен тек на самата болест. За да останеме здрави и да ги избегнеме настинките и вирозите, потребно е одржување на имунитетот на солидно ниво, преку зголемен внес на витамини, употреба на овошје и зеленчук и повеќе течности. Денеска се празнува вера, надеж и љубов. На овој голем празник за православието се совпадна и обновувањето на поменот за стотиците жители на село Раутинце, кои биле покосени од болест. Жителите на Раутинце денес на големиот празник Вера, надеж и љубов го обновија поменот за стотиците жители на село Раутинце кои биле покосени од болест. По овој повод, на местото викано Брегови и овој прв петок после Крстовден, Раутинчани се собраа на светиот чин Маслосвет, со која одбележуваат несреќата што ги снашла пред повеќе од 100 години. Со молитва кон Бога за здравје и спасение на жителите на Раутинце, но и на оние раутинчани кои се иселени од родниот крај, чинот на маслосвет и осветување на водата го извршија отец Жарко Мицковски, отец Перица Бојковски и отец Маријан Чомадевски. Останавме достојни на нашата вековна традиција, онака како што на времето нашите дедовци и прадедовци биле советувани од богомудриот лешочки игумен после Крстовден
да се почитува и да се практикува чесен пост до првиот петок, кога ќе се изврши светата тајна и освещение на сред село. Така што секоја година, според обичајот, да се менува локацијата каде што ќе се изврши овој свет чин. Секоја година жителите на Раутинце масовно го посетуваат светиот чин на масло свет за да измолат здравје, среќа и спасение за своите семејства. Посебно радува фактот што на овој ден во голем број доаѓаат и младите кои ја поддржуваат долгата традиција. Убо се чувствуваме здрави, живи. Се молимо за Господа да бидат деца здрави, фамилија, све здраво, живо, весело да биде. Тоа. Тука сте вие? Од овде, од Ротинце. Девојче од Јагуновце. Ага, секоја година веројатно доаѓате? Секоја година идемо. Се радуваме нов јадан кај ќе дојде. Так. Дополнителна радост е што имате многу младина во ова село. Имамо млади, да ни со мужа, да ни со жена. Според преданието кој од генерација на генерација се пренесува меѓу мештаните, тешката болест за нецел месец покосила стотици раотинчани. Војкот на чумата неколку мина од постарите жители отишол кај владиката кој му дал совет од празникот Возвишение на Честниот Крст до наредниот петок, раотинчани да постат и тогаш да се изврши чинот на масло свет и сите верници да пристапат на заедничка трпеза. Традицијата на масло свет останува иста, но секоја година се менува локацијата каде што се врши светиот чин. Раутинчани определиле три места за масло свет. Секој од верниците дома понесува од осветената вода и масло кој ќе ги штити во текот на целата година. Починот на масло свет за верниците од страна на црковниот одбор беше приредена братско-сестринска трпеза на љубовта. Инаку денес се празнува Вера, Надеж и Љубов. Празник посветен на жените и нивните деца, првенствено ќерките. Се верува дека девојчињата треба да ги израдуваат со некој подарок, колку и да е тој скромен. Исто така, како и мињата на девојчињата, љубов, вера и нада, станаа символ на секој христијанин. Народот смета дека на денешниот ден треба да се воздржите од секакви зли мисли и да се посветите на љубовта кон ближните. Смело истапила мајката Софија, чие што име преведено значи мудрост, со своите три ќерки, Вера, Надежда и Љубов, и авторот на нивното житие вели дека се држеа цврсто за рака една до друга, како прекрасно исплетен венец од најубави цветиња. И исповедаа пред царот Адриан дека се христијани, дека го љубат единиот Бог во Троица и дека немаат намера да му угодат на царот, ами на Бога, кого го љубат и за кого што, како што нивните предходници, а заради верата мачени, вдовица останала и Софија, како што нивните предходници ги положиле своите животи, така и тие се спремни да го сторат тоа. Се вели дека царот почнал со измачување. Меѓутоа почнал многу болно, не почнал да измачува од мајката па да заваши на децата, туку започнал да ги измачува прво дечињата, за да може мајката да гледа и повеќе да пати. Која силна вера, кој камен на верата, кој столб на верата била Света Софија, која издржала да го гледа тоа, меѓутоа и да ги бодри своите деца. Еден прекрасен момент има, се вели, се држеа цврсто за раце една за друга како прекрасно исплетен венец од најубави цвечиња. Почитувани, и ние имаме тука во Пологот еден израз за некои што се почитува и помага, велиме, за некои што се почитуваат и помагаат, велиме, тие се држа многу еден со други. Тоа е она која што треба да го практикуваме. Тоа е она која што може би некогаш и ни недостасува. Да се почитуваме, да се држиме, да се помагаме еден со друг. Имен ден денес празнуваат Софија, Софка, Вера, Верица, Нада, Надежда, Натка, Љубе, Љупчо, Љубен, Љубомир, Љубосав, Лјудмил, Љуба. Гимназијалците македонци денес одржуваа часови на отворено на градскиот плоштад во Тетово. Ц
Цела работна недела измина, учениците од гимназијата Кирил Печиновиќ од паралелките на македонски јазик одржуваат часови на отворено на градскиот плоштад. Во вторникот и средата учениците придружувани од своите родители и професори како и други граѓани одржаа протестен марш од плоштадот до општина Тетово каде има и средба со представниците на локалната самоуправа. При последната таква средба градоначалничката Теута Арифи предложи учениците привремено да учат во двата објекти на старото медицинско училиште додека не се изградат нови простории во состав на гимназијата Кирил Печиновиќ. Тоа не беше прифатено од учениците, родителите и професорите. Во меѓувреме новинарските екипи од вчера во дворот на старото медицинско училиште забележаа дека се одвиваат одредени активности насочени кон уредување на просторот. Сепак од општинските служби не добивме одговор дали се подготвуваат зградите за гимназијалците или тоа е за друга намена. Учениците најавија дека и понатаму ќе продолжат со протести и секој ден ќе учат под ведро небо, се додека не им се обезбедат соодветни услови за следење настава. Од Советот на родители и професори пак најавија дека ќе ги известат и ќе побараат помош од меѓународните институции за решавање на деценискиот проблем на гимназијалците, поради кој веќе 15 години паралелките на македонски јазик настава одржуваа во простории на други установи во градот, како што беа основното училиште Госе Делчев и бирото за развој на образованието и работничко од универзитет. Спортските игралишта во населбата Железничка и близу кеот на Вардар добија подновен лик и нова ограда. За таа намена биле издвоени 9500 евра општински пари. Спортското игралиште во гостиварската населба Железничка неодамна беше реновирано и оградено за поголема безбедност. Теренот на кој најчесто фудбал и кошарка играат немалите жители на населбата, го поднови гостиварската локална самоуправа. Овој зафат, заедно со поставувањето ограда на игралиштето близу кејот на Вардар, чинеле околу 9.500 евра општински пари. Вложуваме во изградба и реновирање на спортски игралишта затоа што сметаме дека Гостивар треба да ја одржи традицијата на град со развиен спортски дух, изјави при посетата на населбата градоначалникот Невзат Бејта. Барањето на жителите беше ова, пошто имаше услови и направивме добар терен за спорт. И сега децата на ова населба и другите млади и жителите ќе имат добри услови да се бават со спорт. И ако се бават со спорт, тогаш ќе имат и здраво тело и здрав дух. Инвестицијата и за овој терен и кај кејот на Вардар, што и таму имаме направено една ограда да не им бега топката и да не бидат во ризик спортистите, децата и другите што се бават со спорт, има коштано близу 9500 евра или близу 600.000 денари. Ние и во иднина ќе се трудиме да градиме по секоја населба спортски терени каде ќе имаме услови за градење на спортски терени, пошто Гостиар е познат као град и жителите на Гостиар традиционално се бавеле со спорт. Во изминатите неколку години во повеќе населби и села на подрачјето на Гостивар изградени се и опремени 9 спортски терени за фудбал и кошарка. Полицискиот билтен на СВР Тетово бележи 2 повредени лица во незгоди, 4 лица пак приведени во полиција како осумничени за нелегални дејствија. Тешко повреден моторциклист утрово во сообраќајна незгода во Гостивар. На улица Балиндовска мотоцикл Сузуки без регистерски таблици, кој без возачка дозвола го управувал 37-годишник од гостиварски ДУФ, од засега неутврдени причини загубил контрола и удрил во дрво. Мотоциклистот задобил фрактури на нозете и главата и по укажаната помош во гостиварската болница во неконтактибилна состојба, а заради сериозноста и карактерот на повредите, итно е пренесен на Скопските клиники. 58-годишен тетовец пак бил каснат од куче за левата нога. Веднаш се упатил во Тетовската клиничка болница за да му се укаже лекарска помош, пошто се јавил во полициската станица Тетово. Кучето било собственост на 45-годишна тетовка, со која е разговарано, а повредите на тетовецот се фотодокументирани. Ќе следува соодветен поднесок. Во акцијска контрола на полицијата вчера вечер околу полноќ во гостителски објект лоциран на влезот во Гостивар, затекнати се 2 странски и 2 државјанки на Република Македонија од Гостивар и од Прилеп, кои биле ангажирани како пејачки и танчерки.
Странските државјанки двете на возраст од 29 години од Република Албанија и од Република Косово, поради престојување спротивно на целта, како и собственикот на објектот, приведени се и задржани во полициската станица Гостивар, а девојките ќе бидат предадени за натамошна постапка во одсекот за прекуграничен криминал, миграција, странци и реадмисија. Полицијата приведе и 27-годишен гостиварец во чие возило при преглед на магистралниот пат Гостивар-Кичево се пронајдени метална дробилка со остатоци од непозната треблива материја, дигитална вага исто така со остатоци од треблива материја и кутија со хартија за цигари. Додека во неговите панталони е пронајдено бело полиетиленско ќесе со десетина грама непозната треблива материја. Пронајденото е фотодокументирано и со потврда одземено за вештачење, а по целосното расчистување на сите поединости поврзани со случајот, гостиварецот ќе се соочи со поднесок. 24 полициски службеници од СВР Тетово добија сертификати по успешно завршената дводневна обука на тема «Запознавање со концептот на говор на омраза». Идната година тие ќе бидат ангажирани во реализација на планираниот едукативен проект во училиштата во Полог, што ќе го реализира Одсекот за превенција во соработка со ОПСЕ. Обуката беше со цел за да се дискутира и да се обучат полициските службеници на тематиката за говор од омраза како такво, но исто така наставме и на други тематики што се поврзани како криминал од омраза, но исто и слободно изразување, чисто да се допремат они како полициски службеници, но исто така и да се припремат за превенцијска улога во вршење на презентации во различни училишта, со тоа што освен теоретското знаење на тематиките говор на омраза и криминал од омраза, исто така нешто што работевме доста е на моментот како да работат со млади луѓе, како да ги привлечат младите луѓе и како да создадат тој сигурен простор со младите луѓе за да можат слободно да дискутираат, за да ги анализираат различните проблематики и да се адресира темата која тие ќе се у директен контакт со младите луѓе. Проектот како таков е имплементиран од мисијата на ОПСЕ, така што се уште се развива, но идејата е дека полицајците ќе имаат простори ќе одат на класните часови во училиштето за да имаат поголем опфат кон тематиката, со што би држале кратки работилници, кратки презентации на учениците. Но и баш заради таа тематика, затоа што за да не биднат тие презентации баш сувопарни и теоретски, работевме сега за да се изградат компетенциите како всушност да се направи интересно за младите, како всушност младите подобро да ја размерат тематиката што е доста комплицирана како таква. Гостиварската полиција ја потврди својата хуманост и несебично се вклучи во крводарителната акција што денес се спроведе во полициската станица во Гостивар. Во полициската станица во Гостивар денес се организираше крводарителна акција. Во неа се вклучија 40 полициски службеници вработени во гостиварската станица, со што ја потврдија хуманоста на луѓето во униформа. Денешната беше трета поред акција за дарување на крв меѓу полицајците во Гостивар во оваа година. Во претходните две, спроведени во зима и напролет, беа собрани 70 единици на крв. Крводарителните акции се организираат во соработка со Црвениот крст и Заводот за трансфузиологија. Искуството покажува дека просечно годишно во полициската станица Гостивар се собираат од 150 до 170 единици крв. На грчките острови Лесбос и Самос во последните 24 часа пристигнале нови 151 бегалец и мигрант. На Лесбос пристигнале 104, а на Самос 47 мигранти. Според последните официјални податоци на грчките острови, денеска има вкупно 14.003 бегалци и мигранти, што е двојно повеќе од капацитетот на приемните пунктови, приватните центри и камповите. Во цела Грција денеска се регистрирани вкупно 60.400 бегалци и мигранти.
турските власти наредија затворање на уште 12 телевизиски станици поради закана по националната безбедност, објави турската новинска агенција Анадолија. Турција прогласи вонредна состојба по неуспешниот воен удар од 15. јули, пошто уследи апсење на повеќе илјади луѓе поради поврзаност со муслиманскиот свештеник Фатулах Ѓулен, кој се сомничи дека го организирал пучот. Десетини новински куќи кои се осомничени за поврзаноста со Ѓулен се затворени, а повеќе десетици новинари и соработници се уапсени. Истанбулското главно обвинителство денеска издаде наредби за апсење на 87 службеници од 3 суда во Истанбул, како и на 75 вработени во повеќе турски затвори, во рамки на истрагата против така наречената ѓуленистичка терористичка организација. Патнички воз удрил во станицата Хобокен во Њу Џерси за време на најголемите турканици кога луѓето оделе на работа, предизвикувајќи поприлична материјална штета. Службите за брза помош потврдиле дека има еден загинат и над 100 повредени. 11 патници се префрлени во болница, тројца од нив се во критична состојба, а 8 во сериозна состојба, 40 се со минимални повреди. Несреќата се случила во 8 часот и 45 минути наутро по локално време, а првиот вагон од возот удрил во патничкиот терминал. При пристигнувањето на станицата локомотивата била на задниот дел од возот. Причината за судирот се уште е непозната. Патничките возови во Њу Џерси немаат систем за автоматско сопирање на возовите, ако машиновозачот изгуби контрола. Поранешниот израелски председател и премиер, добитникот на Нобеловата награда за мир Шимон Перес, денеска беше погребан на националните гробишта во Ерусалим. На погребната церемонија присуствуваа голем број на светски лидери од околу 70 земји во светот, меѓу кои и палестинскиот председател Махмуд Абас. Денес имавме сончево и топло време, со слаб ветер од променлив правец. Утринските температури се движе од 6 до 11, а дневните од 13 до 24 степени. Јутре не очекува сончево време со мала до умерена облачност. Утринските температури ќе се движат од 7 до 12, а дневните од 14 до 26 степени. Овде е крајот на вестите. Пријатно!